Во ова издание на студиото на Нова, мој гостин е координаторот на пратеничката група на ДУИ во Собранието, господинот Талат Џафери. Господине Џафери, добро дојавте во студиото на Нова. Морам да ви кажам дека имам блага трема што има представник на владеачкото мнозинство на интервју, тоа ретко се случува. Добро, јас сум представник на Демократска унија за интеграција, не на мнозинството. Партија која е дел од Во секој владеачкото случај, мнозинство. но представник на ДУИ, не на мнозинството. Така е. Мнозинството е нешто друго, пошироко, него представник на ДУИ. Во тек е собраниска седница на која се расправа за работата на специјалното јавно обвинителство, се разгледува извештајот кој специјалниот јавен обвинител го поднесе до Собранието. Каква е вашата оценка за работата на специјалното јавно обвинителство? Со Добро. на она што ви е приложено. Во секој случај, значи, сhodно на обврските што ги има специјалното обвинителство, во извештајниот период од 6 месеци, значи ово е вториот извештајен период, истата поднела, значи, извештај до Собранието со статистички податоци како воопштени нешта, не конкретни нешта. И во тој контекст мислам дека она си го направила тоа што сметала дека и е обрска да го направи воопштено и за да може да даде можност на Собранието, на пратениците да определени прашања да може да ги отворат и низ конкретни прашања. И во тоа не е спорно обврската дека на тие дилеми што пратениците ги имаат да можат да се разјаснат низ конкретни прашања. Но, иако не сум член на Комисијата за политички систем, но по функцијата како координатор на пратеничка група, неминовно да ги следам, значи, нештата во работата на Комисијата и сметам дека нештата излегле надвор од она што е процедура за таков вид на работа на Комисијата и во тој контекст сметам дека би требало да се поработи и да се докоординираат пратеничките групи за да се дојде до нормален тек на работа на Комисијата. Што не е нормален тек на работата на Комисијата? Па во секој случај, ако ќе видите дека во 2 дена работа на Комисијата се размениле само процедурални интервенции на пратениците во контекст на народното што е постаро кокошката или јајцето, и се уште тоа не е докажано, и вековно тоа никој не го докажал како енигма до сега, ниту па пратениците ќе докажат сега кое е што постаро во работата на таа комисија. И мислам дека со вчерашниот ден веќе работа да си го земат текот што треба да го има нормално како собраниска комисија, за да можат по некој си редослед нормален како што е пропишан во деловникот, да можат пратениците да си ги поставуваат прашањето, односно дилемите по однос на извештајот, а имајќи предвид дека се работи за извештај на институција која што по принцип треба да калкулира и да располага со можеби информации кои се од класифициран карактер, не сите информации можат да се изнесат до крај таму и од таа причина можеби остава дојам дека обвинителот или пратениците поставуваат прашања такви за кои што и не можат да добијат конкретни одговори, доколку се раководиме по основ на тоа што дел од податоците, доколку би се изнеле конкретно, би се косело и со одредбите на Законот за класифицирани информации. Во тој контекст, во јавноста можеби дебатата остава простор дека едните или па другите не знаат што прашуваат или што одговараат, имајќи предвид дека соодветни одговори не можат да се дават до крај конкретно од страна на специјалната обвинителка. Во еден добар дел од јавноста постои впечаток дека специјалната јавна обвинителка е таму изложена на линч вербален, со низа на обиди да биде дискредитирана. Постанува нејасно дали тоа собрание кое ја избра Катица Јанева како специјален јавен обвинител со консензус, ја поддржува работата на Катица Јанева или не ја поддржува работата на Катица Јанева? Па видите сега, Законот за формирање на специјалното обвинителство произлегува од договорот на лидерите во Пржино за обид за излез од политичката криза во која што во подолг период државата се наоѓа. Во тој контекст
на 15 септември минатата година собранието со консензус, ако не се лажам, со 111 гласа од 111 присутни пратеници, го донесе законот и ја избра Катица Јанева за специјален обвинител на Република Македонија. И за никого не беше спорно дека она е компетентна. И во тој контекст, значи, да. и во формалната представување на CV-то на обвинителката од страна на владата, која што формално требало да го предложи, е изнесено и во CV-то што е доставено дека особата Катица Јанева, која треба да иден специјален обвинител на Република Македонија, ги исполнува сите услови предвидено со закон, имајќи предвид и фактот дека како таква со учеството на меѓународни конференции, а поготово со обуките во Соединетите Американски држави, е достоен кандидат кој што може да одговори на барањата кои што пред незе и пред институцијата специјално обвинителство ги поставува законот онако како што бил формулиран. И тоа се окей. Како што знаете, значи од формално правен аспект, никој во собранието од никоја пратеничка група не интервенира во подобрување на законот, имајќи предвид дека произлегуваше од политички договор на лидерите. Иако уште тогаш, ако се гледаше процедурално, можеше да се каже дека има определени празнини во формулациите на законот по однос на практичното функционирање на обвинителството. Се ме интересира за овој дел околу компетентноста на Катица. Што тоа се случи во изминатиот период, што Катица Јанева кога го има поддршката од целото собрание, наеднаш станува предмет на вербален линч, како што реков, од страна на голем дел на пратеници од владеачкото мнозинство. Па сега не можам со сигурност да тврдам што е причината, но можам да претпоставувам. Например, ако некој е засегнат со одлуките и со работата на обвинителката, веројатно тука се наоѓа во можноста да формално попречува работа која што треба да ја извршува истата. И во тој контекст се само може да се претпоставиме, не може да тврдиме дека е ова или онаа причина. Но во секој случај во јавноста се гледа дека иако формално имала поддршка, практично значи постои обид да се дискредитира нејзината работа. Се отвори една дилема, Катица Јанева отвара обвиненија само против представници на ВМРО ДПМН, на владеачкото, значи и тоа тело владеачкото мнозинство, дуи уште ги нема таму и сега се отвара прашањето од страна на пратениците на ВМРО ДПМН зошто Катица Јанева не отвара обвиненија против представници на други политички партии. Ако се земе предвид нејзиниот мандат да ги следи, да отвара обвиненија за разговорите, нелегално снимените разговори, носители на функција од СДС не биле во тој период. Така што таа дилема од каде произлезе? Мислам, кој е поентата? Основна дилема е од самиот наслов. Основна дилема е од самиот наслов на законот. Надлежности на специјалното обвинителство кое што ќе ги третира предметите кои што произлегуваат од нелегално прислушувани разговори. Да. Кој е тој што утврдил дека се тоа нелегални прислушувани разговори, као прво, значи прво тука кој е тој што утврди, кој орган во државата утврдил дека претходно утврдил дека се ово нелегални прислушувани разговори, за да може да настапиме во другите процедури и постапки да ги третираме како такви. Што ако биле од легални институции, ако имало налог за нив? Легална институција по легален налог, но дали процедурално било тоа можно така да се спроведе? Па веројатно се знае кој биле легални. Затоа викам, дилемата е веќе отворена во насловот. Дали се тоа нелегални или легални? Одобрени или неодобрени? Законски или незаконски? Тоа некоја институција треба да утврди. Која? Но има надлежни институции во државата кои што треба да утврдат. И треба да кажат. И тоа може судот треба да каже за ова постои налог. Затоа викам, во тој случај прво треба да се има констатација дали тоа беа нелегални, во смисла, иако се од легални институции, во постапка се нелегални доколку ги немаат сите пропишани процедури
спроведено за да може да го спроведат прислушувањето. Дали се тоа државните институции, дали се тоа политички субјекти, дали се тоа индивидуи во Република Македонија кои што можеле да поседуваат таква технологија за да може тоа да го спроведат, дали се тоа странски служби, како што се кажуваше дека се странски служби, па се заборави. И во тој контекст е оставено уште во стартот дилема што е тоа што се случило. Значи никој Тоа е предмет на предмет на сега случајот Пуч кој чекаме да од таа причина сега веќе се навлегува во конкретни предмети и како што ги обработува, претпоставувам, ја сега не можам да тврдам кој е делокругот и која е процедурата што работи внатре специјалното обвинителство со сиот капацитет што го има таму, него претпоставено по она што го барала и по она што се сметало дека и е доволно и по незина изјава дека тоа ми се доволни капацитети човечки за да можам тоа да го спроведам, да ги спроведе ти работи. Конкретно, што пречки во работата има, тоа е јасно, се гледа дека прво со сместувачките капацитети, второ со определување на луѓето кои што ќе бидат таму ангажирани, па трето со преместувањето во просториите, четвртото со работката со институциите и тоа се све работи кои што ја одоговлечуваат работата на специјалното. Дали ви имате впечаток, дали делите впечатокот со колегите од ВМРО ДПМН, коалициони партнери, за тоа дека КЦ Јанева постапува селективно? Во секој случај ние, како пратенички групи, иако сме во мнозинството парламентарно, имаме диаметрални спротивставени мислење по однос на работата на специјалното обвинителство, вклучувајќи значи од лидерот на партијата па надолу сите што сме во процесот. Ако специјалното обвинителство било резултат на политички договор, сметам дека никој не би требало да го попречи, да ја попречи незината работа. И ние како пратеничка група, како партија... Прашањето дали мислите дека е селективно или не? Па ја не мислам дека е селективно. Не сакам да навлезе во тоа кој како ги третира предметите кои што ги обработува во моментов катица. Ако навлеземе во селективноста, тогаш ќе можеме и ние да сметаме дека е селективно, во смисла, ако толку помпа се направи со предметите Нешковски, Монстра, Сопот и слични, кои што има и елементи на меѓуетничките односи, и во овој контекст, во овие два извештајна периода, не се предмет на извештајот на Катица Јанева, односно на специјалната обвинителка, не можеме да сметаме дека е тоа селективно, имајќи предвид од редоследот на оно што е процес воспоставен за работа на специјалната обвинителка. И во тој контекст и пројавата незина за потреба од пролонгирање на рокот на незиното делување, како што е и барањето незино за интервенција во соодветни закони кои што по природа на нештата ќе ја овозможат автономност во делувањето, мислам дека се легални незини надлежности да побара, ако она утврдила дека тоа и е пречка за понатамошна работа. Ние како претеници од Демократска унија за интеграција и како партија воопшто немаме проблем да поддржиме таква иницијатива за измени соодветни во законот, но над сите овие работи виси уште една обврска, односно уште една можност, што во определен момент Уставниот суд може сиот овој процес да го минира и како таков да го прекине сиот процес, содно на една чудна одлука на Иванов да аболира таму 56 луѓе кои што, иако во јавноста се представи како поддршка на интересите на државата, испаднало дека и беше направена поголема штета на државата и во тој контекст евентуална одлука на Уставен суд во определено време во однос на законитоста, уставноста на работата на специјалното јавно обвинителство би создала дополнителни проблеми. Во ова студио претседател на СДСМ Зоран Заев рече дека доколку се случи такво нешто, дека на Македонија ќе се случи многу поголем земјотрес од оној што се случи во Скопје, во смисла нели на политички земјотрес, тоа ќе предизвика и немири на улиците. Какви се вашите прогнози, што доколку Уставниот суд
се одлучи на еден таков потег да го укине специјалното јавно обвинителство, кое знаеме дека чија работа и независност Европската унија го има поставено како клучен политички критериум за напредокот на Македонија во европските интеграции. Добро, од искуството што го имам во парламентот, веќе четврти мандат, мислам дека Уставниот суд како институција која што е надлежна да го штити и да го сочува, да го одржува уставниот поредок, односно поврзаноста на законите со уставот, е свесна дека политичките одлуки за излез од некаква криза, без оглед дали формално правно се уредени во уставот, би требало да се почитува како политичка волја на субјектите кои учествуваат во политичкиот живот во Република Македонија. Впрочем, и самиот устав е политичка волја на тука нема дилема теоретски. И во тој контекст за тоа прашање не би требало да има негативно мислење. Но негативно или позитивно, уставниот воопшто не сака да се изјасни, чувајќи го очигледно тоа како некаков си дали сака или не сака сега целата судбина. Таквиот однос сега остава простор за понатамошни спекулации во смисла дали Уставниот суд е самостоен или не е самостоен, дали е диригиран или не е диригиран од политичките влијанија, а имајќи предвид дека имајќи предвид оној случај кога не може да биде изолирано дека не може да има влијание и таму има одлуки кои што дел од судиите имаат едно мислење, дел од судиите имаат издвоено мислење и тоа зборува за разликите во. Добра, да се вратиме на овој прашање. Кои се консеквенците политички доколку таква одлука биде донесена? Што правиме тоа? Видите сега. Во Македонија. Прво и основно мислам дека и политичките партии потписници на договорот во Пржино и меѓународниот фактор доволно јасно имаат укажано дека специјалното јавно обвинителство во Република Македонија е инструмент наметнат како можен излез од политичката криза во ситуација кога ниту субјектите кои го чинат политичкиот живот во Македонија, ниту институциите во Република Македонија, ниту пак граѓаните во Република Македонија веруваат во соодветните институции редовни кои што беа воспоставени, кои што екзистираат и функционираат во база на постоечките закони. И како резултат на таа недоверба, во соработка со меѓународниот фактор е дојден до заклучок дека се исполнети услови да се има специјален некој инструмент кој што определено време ќе работи и ќе функционира во Република Македонија за онолико време колку што ќе биде потребно да се врати довербата на граѓаните и на да имаше редовното обвинителство да работеше како што треба, веројатно немаше да има специјално јавно обвинителство и сега го имаме специјалното тоа е понародното. Ако беше, кога ќе беше, ќе беше сега го имаме. И сега што ако се укине? Од одлука на Уставниот суд, нема назад. Тоа е прво лошо за позицијата на политичките субјекти кои што ја поддржа намерата, одлуката да се формира таква институција. Тоа е лошо за институциите во Република Македонија. Тоа е лошо за граѓаните на Република Македонија да се укине, значи таков инструмент. И во крајна инстанца лошо е за државата. Ако се укине, има ли услови за избори на 11 декември? Услови за избори секогаш има. Но кој ќе биде кредибилитетот и кој ќе биде резултатот на тие избори, доколку ќе дојдеме после изборите пак некој да се има алиби за да каже јас не верувам на оние институции на кои што им не верував. Предпоставувам опозицијата нема да се појави на избори. Во секој случај не. Во секој случај лоша е праксата нештата се поврзуваат со некои други работи. Во смисла, работата на специјалниот обвинител и на специјалното обвинителство ни по кој случај не смее да биде поврзано со потребата во Македонија во континуитет да се имаат легални, легитимни, фер, прифатливи избори. Од договорот за 11 декември е базиран врз Пржинскиот договор.
Ако се одземе Види. столбот на Парижскиот договор како што е специјалното јавно Ама обвинителство, специјалното обвинителство не е органот кој што ќе обезбеди избори. не обезбедува избори. Специјалното обвинителство е органот кој ќе треба да открие и да докаже Обезбедува едно или друго враќање на тврдење. владењето на правото. Довербата во институциите. А довербата во институциите се враќа доколку луѓето, граѓаните во Македонија ќе и веруваат на правдата и на државата и на државните институции. Значи мора да имате таков амбиент за да имате и нормални избори. Нормални избори под таков амбиент, Добро. доколку се има политичка волја да бидат ненормални услови и изборите пак ќе ги прават ненормални. Значи треба да се издвои довербата во институциите и процесот на избори. Зошто? Тој што ќе се фати и нафати да има нерегуларни избори или да прави кривични дела во процесот на избори, доколку ќе подлеже под одговорност соодветна која што е со законите пропишана, тоа е сатисфакцијата на граѓанинот да знае дека да, тој што ќе не направи ово, му следи ово. И во тој контекст таа доверба у нас е разрушена. Значи, Не, да ве прашам многу не постои. конкретно, дали без со укинување на СЈО, што значи рушење на Прежинскиот договор, бидејќи СЈО е столбот на Прежинскиот договор. Сега, Дали во суштината тој на- случај и Друго има нешто. услови за одржување на Друго е нешто што е избори на посредината. 11 декември. Борјан, друго е оно што е во сршта на оно што е специјалното обвинителство. Специјалното обвинителство низ институционален пат требало да укаже и да докаже дали има услови и предуслови за политичка, односно евентуална кривично-правна одговорност на носители на јавни функции кои што го чинат политичкиот живот во Македонија. А тоа и кои работи што би- специјалното. Во тој контекст, значи, фактот дали ќе го имаме или ќе го немаме специјалното обвинителство само по себе, не е мерка дали ќе имаме вакви или онакви избори. Но, за оспорените изборни процеси предходно, специјалното обвинителство е избран со политички консензус од сите За да се субјекти, врати довербата во изборниот процес. за да се докаже дали има услови за политичка, односно кривично-правна одговорност на носители на јавни функции. Добро. И да се врати довербата на граѓаните во изборниот демократски процес. Во тој контекст, доколку се остави неразјаснет Добро. оваа позиција, постои можност кај граѓаните да остане убедувањето дека институциите во Македонија не се дораснати, да се надминаат себе си и да се докаже тоа што треба да се докаже. И во тој контекст ќе се продолжи со авазот на непризнавање, односно неприхваќање на резултатите на изборите, па макар тоа да бидат и најфер избори. Добро. Затоа Вие- што и- предусловите во смисла на докажување на оно што е политички утврдено предходно дека постои инкриминација, имплиците, ако можам да ве интерпретирам, кажувате дека нема услови за за избори на 11 декември доколку биде укинато СЈ од страна на Уставниот суд. па може и така да се разбере, затоа што повеќето граѓани така ќе го сватат тоа. Поинаку нема како да го разберат. Добро, Граѓаните, да се не зборуваме за политичките партии, зборуваме за граѓаните. Доколку тие тоа тако го чувствуваат, така ќе остане. Вие како го чувствувате? Во секој случај Како граѓани, не веќе се како абстрахирате. не, Да, не можам кажете како граѓани. Се, јас како координатор на пратеничка група не сум во позиција да зборувам како граѓанин. Како Тала Џафери? Како Никако пратеник? Тала Џафери, јас сум пратеник кој што сум го изгласал законот за јавното обвинителство, Добро. како резултат на политички договор кој меѓу другото е поддржано и од мојот политички субјект кој што јас го представувам. Добро. И во тој контекст ни во кој случај не може да се укине работата на тој орган кој што е со политички консензус воспоставен како инструмент за враќање на довербата на граѓаните кои што ги представуваме врз институциите. Значи Точка. сметате дека не може да има избори ако се укине? Абе избори може да има. Зошто? Теоретски? Па 6:20 ќе теоретски, да. 6:20 ќе изгласаме распуштање на собранието, Ќе изгласате ли? Па тоа е прашањето, господине пресвршен чин. Дали Дуј ќе гласа, ќе биде ќе во изгласаме таа позиција? 62
предвремени избори Добро. и пред свршен чин. Или ќе одиш или нема да одиш. Дали Но колку сега се како кредибилни координатор, ќе изгласате ли? Мислам дека нема да дојдеме во ситуација уште еднаш после 2 пати изгласано распуштање на собрание, оти го немаме тој лукс, ни ја како координатор, ни партијата, ни пратениците да навлеземе во уште една одлука која што ќе резултира онако како што резултира претходните години. Зошто се плашите да кажете експлицитно дека не би поддржале такви избори? Кога ти кажувам не би дошле во ситуација, тоа значи дека во Ми партијата вртите околу. Вие можда тоа така да го доживувате. Не. Но можете така да го доживувате дека јас вртам, но имајќи предвид искуството од претходните 2 распуштања на собранието, па ретерирање од тоа, мислам дека тој лукс више никој го нема. Да ве вратам на само ги спомнавте случаите. Може да кажам да. дека дуи експлицитно кој има како одлука дека нема да влезе во таков лукс уште еднаш да дојде во ситуација да изгласа распуштање на собрание и евентуална намера за ревраќање, односно ретирирање од тоа. Ви благодарам за ова. Па добро, јасна ако формула. не можевте да извлечете заклучок, еве заклучок. Да ве вратам, ги споменавте случаите Монструм Сопот. Работи кои и како ги засегаат меѓуетничките односи, ги засегаат интересите на етничките албанци во Македонија. Господина Катица Јанева многу јасно кажа дека за конкретно реферирајќи се на тие случаи дека е потребни измени на законот за заштита на сведоци. Вашата прва реакција дадена за нашиот медиум беше дека која е Јанева да бара такво нешто. Добро, ако е ваше медиум, ако е ваше медиум, еве ми прилика, пошто нема представа кој беше медиумот, повеќето медиуми ми се јавија и немав представа кој беше медиумот. Ако вие тоа го потенцирате дека вие бевте тој што го поставивте прашањето и еве сега го иницирате пак прашањето, јас ќе повторам, но во смисла на оно што е процедура. Надлежни предлагачи на измени на закон и подносители на предлози на закон пред собранието, имајќи ги предвид процедуралните одредби од деловникот за работа на собранието и од законот за собранието, надлежни органи за предлози за изменување и дополнување на закон, за поднесување на нови закони се 10.000 граѓани со верифициран подпис, како граѓанска иницијатива, предлагачи како предлагачи со нивен представник, владата на Република Македонија, секој пратеник или група на пратеници. Тоа се како предлагачи. Но СЈО може да поднесе иницијатива. Тоа е веќе друго. Да 1 април во собранието вие доставите документ. Ако вие бевте тој што телефонски ме прашавте за тоа, не, јас лично, што јас, односно вашата куќа, што јас лично не препорачувам изјави телефонски, затоа што во телефонскиот разговор останува само една вистина, која што е вистина на новинара што ќе изнесе. Добре, како еве сега ви можност, да. Катица Јанева како институција, Катица Јанева како личност, Талат Џафери како граѓанин, иницијатива, Борјан Јовановски како граѓанин, Борјан Јовановски како представник на медиум, може да поднесе иницијатива до собранието. И тоа е неспорно. Готово, да затвори. Спорот или констатацијата дека Дуи или Талат Џафери категорични се против можноста Катица тоа да го прави, е во тој контекст што е коментирано делот по предлогот дека ни во кој случај предлог не може да поднесе, но иницијатива во секој случај, во секое време било кој може да поднесе. И во тој контекст нема никаков проблем. Демократска унија, знам што сака да ме прашате, Демократска унија за интеграција нема никаков проблем да поддржи иницијатива не на Катица, на било кој, која што значи подобрување на ситуациите, која што значи расветлување на дилемите. Во конкретниот случај промена на закон за заштита на сведоци, бидејќи заштитените сведоци треба да ги знаат луѓе за кои знаеме дека се просто во служба на актуелната владеачка. Ако одиме по општо воспоставено право и принцип со законите, и за таа
проблематика има определена процедура со законите. Така е. Како ќе се Но со оглед на тоа, но имајќи предвид колку се дискредитирани самите институции, имајќи предвид дека со специјален закон е формирано специјално обвинителство, обстојува можноста иницијативата да се претвори во предлог, за да се овозможи. од кого се треба да се тоа, предлог трансформира во предлог? Предлогот може да биде после. Дека иницијативата ви е таму во фиоките од 1 април, господине. Ете, Џефери. 1 април, ми на 4 Еве го кој 1 октомври, 6 месеци. Борјан, 1 април е Ја иницијативата. игнорира сите пратеници, ја игнорирате иницијативата. Не е така. 1 април кореспондира 3 дена пред распуштање на собранието, на 4 април распуштивме собранието и веројатно од таа причина во тоа време иницијативата не била дистрибуирана ни до координатор, бар до мене како координатор не била дистрибуирана, ни до пратениците. Кога дојде до вас, До нас, до мене дошло сега. После кога се озваничи дека кога се вратите во собранието после. Не, сега, еве после одморите. Добро, до мене сега после одморите. Дојде кога е актуализирано прашањето на иницијативата, дали ќе има или ќе нема, кога се обзнани во јавноста дека постои таква иницијатива. И сега кој ја трансформира во предлог? Тоа може да го трансформира во предлог било кој пратеник, било која пратеничка група, владата или 10.000 граѓани. Добро. Сега, не, 10.000 граѓани. Па добро, затоа викам, процедурално во предлог може да го претворат иницијативата еден пратеник, пратеничка група и никако да се најде некој. Не. Маш. Не е проблемот да се најде. Добро. Не. Еве, јас ќе ви потпишам предлог. Добро, што е проблемот? Не е кој ќе го кој ќе гласа? Суштината е ако треба, тоа треба и да се изгласа за да стане предмет на користење на јавниот обвинител. Не е само формата да се изполнува. Ова што го велите во ова интервју, сите се за да ја поддржат само ВМРО ДПМН не. Вие имате мнозинство од 6-2. Не. Нема? Нема. Ни ВМРО, ни сите други немаат мнозинство без неопределените гласачи. Пратеници. Па и тие се, ако се слушаш. Неопределени сега, не можеме ни да претпоставиме дека се за. Па нека има предлог, па да видиме кој е против, бидејќи сега не може на јавно сите велат да, ние поддржуваме работата на СЈО затоа што, нели, тоа така треба, политички е опортуно. Ама не е спорно сега, не е спорно. Еве, јас може да го поднесам во што е логиката да кажеме, еве, Талат Џафери е херојот кој што поднесе предлог. Господин Џафери, ако Талат Џафери е противникот, нема албанец во Македонија што него на кој не му е важно да знае што се случило со Сопот и со Монструм. Не. Тоа е важно за сите, а посебно за албанците, но тој што си поиграл со тоа и што тврдел дека ги има сите докази во бомбите и кога ги изнесе бомбите посебно за Сопот и за еве Сопот, Нешковски и Монструм, од оно што го тврдеше на конференциите за печатот, не изнесе ништо кредибилно за да може да се види и граѓаните да видат. Катица Јанева е тоа? Не. Катица Јанева во специјалното јавно обвинителство и жената рече дека за да ги процесуира, за да ги она треба да ги побара прво предметите. Така? Па ги има веројатно. Полека се. Како процедура. Пошто тие предмети се предмети кои што во судска постапка се условно кажано ад акта завршени како такви, изречени се казните. Посебно за Монструм ние уште пред да почне сме тврделе дека тоа ќе создава проблеми по однос на кредибилноста и на довербата према процесот. Затоа што а зошто не и дадете на кате? Вика, не треба закон за заштитени сведоци, бидејќи претпоставувам нема заштитен сведок што ќе се јави кај Груевски. Нека Груевски, сигурно ви тврдам. Јас сум заштитен сведок, господине Груевски, ако дозволите. Сигурно ви тврдам дека нема таков сведок во Република Македонија, кој што по однос на Монструм, Нешковски, Сопот и слични предмети ќе се јават ни кај мене, ни кај тебе, ни кај Груевски, ни кај Алијавети, затоа што видовме како еден заштитен сведок заврши. Затоа што вие тврдите бил заштитен сведок, ја не можам да го тврдам тоа затоа што немам елементи за да кажам. Но ако
специјалното обвинителство кое што сум го гласал тврди дека Му треба таква алатка. нешто му треба, него што дотичниот покоен Да. бил заштитен, односно бил Би требало да би, бил да, сведок, да, не да, може да се да, третира како да, заштитен, да. бил сведок, па поради незаштита го снашло тоа што го снашло, доколку е така. Добро, што да. Ни ја, ни вие не може да го тврдиме тоа дека е така, но Значи, ако институција... Не треба да имаме дилеми да Не, ако носител на институцијата тоа го тврди, како што го тврди специјалниот обвинител, ние немаме причина да не веруваме во тоа, како носители на функциите. Но во процес, понатаму, ќе излезе наведение дали е тоа така или не е така. Добро, и пак да Во поедноставам, секој случај, ако има поедноставено, ако има предлог од некого во собранието, дали пратеничката група на Дој ќе го поддржи? Мислам дека да. Затоа што ставот така и на партијата. Оти ние немаме проблем колективен партијски со специјалниот јавен обвинител за да го попречеме. Ако сме го поддржале формирањето, и ние сите сме свесни што сме подпишали, што сме изгласале во законот кој што ја пропишува работата и надлежностите на специјалниот јавен обвинител. Добро, И доколку сме имале евентуален проблем со таа институција, уште тогаш ќе ги правевме проблемите во смисла на формирање или неформирање. И како партија немаме причина да не ја поддржуваме и практично незината работа, затоа што и во суштина практично ни со што Демократска унија за интеграција ја нема попречено незината работа. Во оној момент кога е побаран лидерот да оди како сведок, лидерот отишол како сведок, во оној момент било кој од представник на Демократска унија за интеграција бил повикан тамо да оди, отишол. Во оној момент кога било да се определи просториите и буџетот почетен од Министерството за правда, биле алоцирани средствата од Министерството за правда, имајќи предвид дека го водевме и го водиме Министерството. Значи во тој контекст од наша страна нема никаква обструкција за незина работа. И немаме причина да не бидеме поддржувачи на оно што е барање незино. Кој ги пушта во јавност оние разговори на функционери на ДУИ? Сега, тоа треба да ги прашате имателите на тие почетните иматели на тие материјали, на кому све му дистрибуирале такви материјали и одговорноста на тие што почетно ги имале тие материјали, имајќи предвид дека ние донесавме и закон за попречување на понатамошно давање во јавноста, не расветлување, него давање во јавноста на материјали кои што произлегуваат од прислушуваните материјали, освен ако не биле објавени претходно. И во тој контекст, значи, одговорност е на тие што ги имаат и што ги имале на почетокот, затоа што само тие знаат каде и кому му ги дале на располагање тие и под кои услови тие материјали и во тој контекст... Да заокружам ова со Јанева, ме интересира, вака лично, вие сте човек офицер, бил офицер, джентлмен, имате некои... Како... Нели ви пречи начинот на кој голем дел од пратениците и се обраќаат на господја, жена, мајка, па и вдовица, ако сакате? Гледате сега... Нели сметате дека Лично некои како човек на основно елементарно воспитување во собранието се одраз на се погазени? Првично тоа е одраз на лична култура, односно не култура, во смисла на опходење, односно на однесување кон друга особа, која и да е таа, а поготово доколку се работи за спротивен пол. Лично не одобрувам, па ни како партија не одобруваме такво однесување кон луѓето воопшто и посебно кон понежниот пол како спротивен пол. Ја како министер за одбрана сум меѓу првите функционери кои што сум го ставил во пракса почитувањето и спроведувањето на резолуцијата 1325 на Обединетите нации по однос на еднаквоста на половите, односно позицијата на жената било каде, па и во армијата и во министерството, и во тој контекст сметам дека е погрешна тактика, колку и да е таа целисходна, односно плодотворна, краткотрајно за партијата, односно за субјектот кој што се користи со таков метод, но долгорочно е штетна
прво за лично тие што ја спроведуваат и го спроведуваат таквиот однос кон било како единка жена, било како сопруга, мајка, било како институција. Значи тоа долгорочно е штетно и ќе им наштети на тие што се однесуваат така кон таа институција и кон особата, затоа што сите тие што се однесуваат така треба да очекуваат дека во определено време, во определен момент, во некои си околности може да се најдат во таква позиција, некој да се однесува кон нив така, па ќе се почувствува што значи тоа. Благодарам за овој одговор. Да преминеме на друга тема. Бура од реакции предизвика повторно гостувањето на Заев во ова студио околу употребата на албанскиот јазик. Тоа е, колку што знам, за вас важна работа која очигледно со ВМРО и покрај тој договор кој видовме на Wikileaks и постоел меѓу Ахмети и Груевски, не е реализиран. Зошто? Добро, во една ситуација во собранието имаше една ситуација каде едни со други се спротивстава по тоа кои се поголемите патриоти, кои се поголемите издајници по однос на македонството и македонштината во собранието во контекст на потребата или непотребата за дорегулирање, односно до решавање на прашањето за службените јазици во Република Македонија. Јас мислам дека Уставот е јасен во контекст на определувањето на службеноста на употребата на јазиците во внатре Република Македонија и тоа е уредено со амандманот 5 на Уставот на Република Македонија, а по однос на комуникацијата надворешна, односно меѓународна, исто така е таму определено дека се случува така како што се случува, да македонскиот јазик и англискиот се службените меѓународни комуникации, имајќи предвид одредбите од рамковниот договор за првата точка за чувањето и очувањето на унитарниот карактер на државата во таа смисла во меѓународните односи, а за внатрешните односи амандманот ги определува рамноправни двата службени јазици, македонскиот и неговото писмо и албанскиот и неговото писмо, кое што треба да се регулира со посебен закон, имајќи предвид дека за условите и начинот на употреба на македонскиот јазик исто така е дорегулирано со закон за употреба и заштита на македонскиот јазик. И во тој контекст е направен и амандманот 5 по однос на вториот службен јазик на територија на Република Македонија, кој што треба да се уреди со закон. И во тој контекст ниту е придобивка на СДС за да може тоа да го смета како собствена своина и со тоа да апелира и да рачуна дека он е по-благ и по-благо наклонет кон тоа прашање во однос на ригидноста и непопустливоста на ВМРО, условно да кажеме, но тоа е све во контекст на предизборна кампања која што прерано започната и јас во таа прилика во мојата реакција и на едните и на другите им кажав дека е тоа добро што јавно двата политички субјекти, односно двата блока од македонскиот блок, власта и опозицијата, јавно отворено зборува за тоа прашање и тоа значи дека е дојдено време тоа да се дореши и да се заокружи целосно за да се стави ад акта на тоа прашање и да можат граѓаните соодветно да ги користат сите права што им се загарантирани со Уставот. Во собранието почна една ова вербален дуел меѓу вас и Ѓорчев, федерализација, нема федерализација и веќе се отвара една карта на добро познати теми во јавноста, каде кои го подгреваат национализмот и разни анахрони ситуации. Дали ќе се изнаслушаме во оваа кампања како ДУИ ги брани албанците, ВМРО ги брани македонците, за да потоа повторно ги видиме некаде заедно? Не во таа смисла, више некако кампања. Оно што Ѓорчев го кажува, јас не сметам дека е тоа став колективен на ВМРО ДПМН, иако може би повеќе луѓе да имаат слични ставови како Ѓорчев, а тоа не значи дека е званичен став на ВМРО, бар до сега од оно што се кажува. Ѓорчев не сега, историски, ако го гледате
Не ме интересира Ѓорчев. Не, Искрено, како- ме интересира дали национализмот ќе биде Како- карта на овие како избори, лично, затоа- на оваа изборна кампања. Сега, Дали ова вчера може би Ѓорчев е таа лавина на најпогодни- национализам кој ќе се Може би отвори пред Ѓорчев е избори. најпогодниот тој што му прилега таков вокабулар во јавното настапување, да настапува со такви тези. Прво, не станува збор за федерализам, затоа што, пак кога се навраќаме на Охридскиот рамковен договор, таму во прва точка страните, сите што оставија подпис тамо, четирите политички партии и меѓународни фактор кои што Европска унија и Соединетите американски држави кои што го надгледаа процесот, ставија подпис на една флускула на рамковниот договор во првата точка дека унитарниот карактер на државата се гарантира и како предуслов за другите нешта што ќе произлезат после од рамковниот договор. И во тој контекст Ѓорчев и сите тие што во контекст на настапот на Ѓорчев ќе настапуваат, само си прават политичка кариера во смисла на како функционира. Слушнавме разговор меѓу Груевски и Силвана Бонева околу хашките случаи, така што немате вие проблем во таа смисла. Моето прашање е многу конкретно. Дали започнува една лавина на национализам кој ќе се разоткрие целосно и ќе кулминира во текот на изборната кампања? Ние во континуитет учествуваме на изборите како политички субјект од 2002 година па наваму. И кажи ми еден пример каде што сме се ние воделе се националистички или популистички настапи за да му парираме на други, за да им парираме на другите кои што имаат такви настапи и јавни и уште по лоши во вокабуларот. Едно е да излезе представник на политичка партија на политички митинг и да каже колку комори гасни ќе прави за некого, и другото е истиот јавна личност во говорницата на собранието да го каже и тежината не е иста. За крај, Во тој случај не определуваат вокабуларите во кампањата кој со кого ќе коалицира, него определуваат гласачите. Кому ќе му даваат мандат. Ништо не попречило оно што било програма. Вие се држите до принципот, победникот во албанскиот политички камп коалицира со победникот, во македонскиот политички блок. До вас е дали доколку победник во албанскиот политички камп е ДУИ, ВАМО и ВМРО-ДПМН со програма очигледно против специјалното јавно обвинителство, кое го нагласувам како клучен критериум за напредок на Македонија во европските интеграции и НАТО, дали во тој случај вие останувате верни на принципот победник со победник, без разлика на вредностите околу кои таа коалиција треба да се постави? Принципот победник со победник е подолгорочен од инструментот воспоставен како резултат на политички договор, основање времена институција специјално јавно обвинителство. Добро. И не може зборуваме во даден момент кога тоа се случува. Зборуваме принцип. Дали е тоа принцип на С? Принцип на С долгорочен, затоа што тој принцип ги обезбедува рамноправноста на гласот и на представувањето во смисла на оно што е избор на граѓаните. А времениот инструмент, специјално обвинителство, кое што во моментов има мандат 18 месеци, не може да биде мерило по кое ќе се однесува... Ајде вака да прашам, добро, за да избегнеме теоретизирање. Не теоретизирање, па не може да се поврзува... Дали принципот победник со победник важи и во случај победник сте вие, од другата страна хипотетички имаме победник партија од типот на Златна Зора во Грција? Ако има таков тип што ќе го поддржуваат македонците, ние не може да избегнеме од таа волја. И влегувате во коалиција? Ама не може да избегнете од таа волја. Сега, тоа е хипотетички поставено. Хипотетички е поставено? Ева, затоа викам, хипотетички да, но во пракса, прашање е во наши услови, дали и тогаш, прашањето ми е многу едноставно. Дали тогаш важи принципот победникот со победникот пред се? Принципот победник со победникот
е долгорочен принцип воспоставен Добро. како волја на Добро. оние што бираат. Добро. Но предусловите и конкретната ситуација хипотетички не може да се спореди со една конкретна ситуација во Грција која што е со Златна Зора. Не во Грција, Абе Златна Зора во Грција или ајде да не сакам да знам. кажам партија со Затоа таква што- идеологија. Затоа што не можете да го третирате исто Грција и Република Македонија. Затоа што Партија со предусловите идеологија која има фашизоидни предзнаци. Како сакате да кажете го? Хипотетичко прашање. Па хипотетички не верувам дека ние би поддржале фашизоидни предзнаци и идеологија. Никако. Во секој случај никако, затоа викам хипотетички доколку тако се случи во Република Македонија. Значи принципот со победник не е секогаш императив. Ама не може во Македонија под овие услови со овие карактеристики што ги има да се појави Златна Зора како што е во Грција сега. Не знаете никогаш. Па нека си повелат. Нека си повелат, ама тоа ќе си го видат дека не може. Добро, ви Не благодарам. може, не може. Ви благодарам. Имало такви партии уште во полоши времења за Република Македонија, во смисла во погодно време, 92, 93, 96, 98, па и 2002, и 2011, и 2008 има такви претенденти во политичкиот живот во Македонија, но граѓаните си гледаат реалноста и карактеристиките ги гледаат во општеството и во државата кои се како мултиетничка држава и не може да важат принципи на фашизоидни идеологии кои што се појавуваат негде во Европа или Која ви е прогнозата за овие избори? Сите прогнозираат, веројатно и вие. Во принцип јас лично не прогнозирам, работам на тоа да субјектот си ја има поддршката која што ја има во континуитет и во тој контекст сметам дека Загрозени сте од БЕСА и движењата и другите партии околу Ние им кои се групираат? посакавме среќа на сите кои што се појавуваат, но да размислуваат колку придонесуваат за граѓаните кои што мислат дека ќе ги представат и колку им наштетуваат на интересите на тие граѓани кои што мислат дека ќе ги представат. Во тој контекст не би сакал да прогнозирам и да преюдицирам. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.